first Social Friday of the year is soon over now. It was a really great experience. It's above what we expected. It was amazing to see so many happy faces and join the idea. It's worth it for more than 100%. Use the time in a positive way. Thank you. На еден многу едноставен начин сака да прошири една порака, односно да прати една иницијатива и да ги мотивира сите општествено одговорни компании и пошироката заедница дека на еден ваков многу едноставен начин може да се направи голем импакт, односно да се помогне на оние најранливи категории во општеството. За мене ова беше многу емотивно искуство. Јас до сега не сум имала прилика од близко да се сретнам и да разговарам со овие деца тука во СОС детското село. И ова е навистина искуство кое што можам да кажам веќе дека ќе ми го промени животот. Верувам дека така речен Social Friday или социјален петок ќе биде иницијатива кој што ќе заживее, ќе луѓето ќе им помогне да сада дека подобро е во времето кога не работат ништо важно, да можат да помогнат на оние на кои им е потребна помош. I think this initiative of Breon of Figlet is really great and I would like to congratulate him. What he does, and especially connected to SOS Children Village, I think this is an excellent idea to bring in children and share this afternoon with children, disadvantaged children probably, and vulnerable groups. So it's really an interesting model. I think really, hopefully, many other organizations and enterprises will take this over.